Jovan Janev, правен факултет, правни студии. Ах, пуст да е, пуст да би останал животот македонски. Роди се македонец и подчинет роб на своите криминалци биди. Роди се син дезертерски и правник без правен факултет биди. Роди се син функционерски и семокен бог ти биди. Роди се сиромашен, уште посиромашен, умри. А ова овде, народе мој, ова овде досега се нема случено никогаш, освен еднаш и сега два пати. А вака ќе остане како и до сега. Ова што го гледате не е илузија, ниту пак фарса, туку е само една тешка геостратешка грешка. А штета најголема, не сме секси пил лейди, бидејќи да бевме на народите ке им беседевме како нивниот мајчин јазик е на вистина нивен мајчин јазик. А за исто време, човекови права ке решававме на Миконос, а вакцини ке продававме, чиниш алва се. Теовел Еменге, Македонија без Шенген! Обиджуко, ќе ненгоро, за 8 март, еј кафано и пукни зоро! Па се ова е смешно, зарем не, мој народе? А смешно е кога на вашето дете ќе му кажете да биде доктор или програмер за полесно да се исели од овде. Смешно ли е, народе мој, кога те убива? Кога те убиваат? Смешно ли е, народе мој, кога ти го менува името? Смешно ли е, народе мој, кога со твојот јазик трагува како на градско пазарче? Смешно ли е, народе мој, кога твојот убиец е администратор, а твоите жртви, браќа и сестри останаа убиени и заборавени од историјата? Погледни нагоре, народе мој, ќе го видиш само дното. Македонија за некого е мајка, а за некого макија. Ние, народе мој, ние ја убивме собствената мајка. Сакате промена, стандард, живот, а се уште седите. Сакате борба без вашите раце, борба да допрат. Затоа станете и да маршираме кон смртта за повторно да се родиме. Па уште колку родилки треба да останат без органи? Дали треба да има нов Благојче кој ќе моли за леко цистична фиброза додека олигархијата си ги полни последните вагони со крваво злато? Дали уште треба деца да умираат по клиники? Вреди ли вашиот страв за целава наша болка? Стани денес, затоа што може би утре ќе биде доцна. Затоа што овде има канцерот, лажни пророци, крупни капиталци и ситни продадени души. Секој ден метастазираат, а за исто време нашите детски соби се се попразни, а нашите пасуши се се пополни. Те навредува, понижува, не те примаа на работа затоа што твојот татко нема сработено за елитата, затоа што книжката ти е празна, а ти со твоите 24 години немаш 30 годишно работно искуство. Наведната глава сабја не ја сече, но наведната глава нема никогаш да ја види светлината на денот, а не е доцна. Затоа стани, бидејќи кога тогаш, еден ден над Македонија ќе се роди ново сонце на слободата. Ви благодарам!